Пандемијата ги врати сезонските печалбари дома. Речиси половина од нашинците кои со привремен престој работеа ни земјите од Европската Унија, за време на ковид кризата останаа без работа и се вратија во Македонија. Иста е состојбата и во соседните балкански држави. Сега, од невладиниот сектор велат дека најголем предизвик е како овие пред се млади луѓе да се задржат во земјава. Има истражување на Европската Унија за Западен Балкан, за шесте држави на Западен Балкан, каде што стои дека близо 40% од луѓето кои што немале странско државјанство или кои што имале привремен престој во земјите на Европска Унија се вратени во Западен Балкан. Најголемиот дел од нив се уште тука, со големи можности, еден добар дел, веројатно поголемиот дел од нив да останат во своите држави и тука да почнат да придонесуваат со работа, преку отворање на собствени бизнеси или вклучување како експерти во различни бизнеси. Во очекување да заврши кризата и да се отворат границите, соочени со битка за екзистенција, голем дел од овие сезонски печалбари се обидуваат да се снајдат дома. Агенцијата за вработување пред неколку дена ги реобјави активните мерки за вработување и ги повика невработените да ги разгледаат можностите. Оттаму велат дека во Битола најпопуларна е програмата за самовработување. Во тек се огласите за самовработување, практиканство, субвенционирање на плати, програмата за јавни работи, обука за познат работодавач. За самовработување имаме секако апликации, значи со различни дејности. Тука интересот исто така е голем. Ние како регион сме познати за заинтересираноста за мерката за самовработување и за практиканство. Според официјалните статистики, за време на пандемијата во Битола бројот на невработени се зголемил за 1200 лица. И Младинскиот културен центар, со цел да им помогне на младите невработени лица да се спојат со работодавачите, го организираше петтиот саем за кариера, каде 25 компании понудија 200 работни места.